И после сейчас ты драган то бит просто не знаю. И нас как ты на это прощание все на гип что ги пропустив, а от Виктория на лост. За тюэнэй. Хоть я, наверное, другарка и другарка по классу в Македонии. От Македонии. Поздно хаглям видео и смайлиц. Наверное, другар вице се тут тарице за как сите се добри. Вие сите сте добри другарка, не имам наверно. Сите сте добри, кој ме гледа. Така да, и имаше едно... Ке, имаше едно... Да утиде гейм Бока или од Сезе Гейминг. Покажи... Покажи како... Се глава видео на Ютуб. Много тешка работа е. Много тешка работа е. Значи, вака. Отвараш, мораш интернет. Јодиш јут. Јодиш чека, ово мора да се гледа кај јот. Шо одам и шо прам. Оти не гледам. И, no way, dude. И после гледајте. Одите овде, кај шо има едно како вака, е ова точно. Вака, е. Ека ове. Ека ова. И сте вратен на него, прицката. И ке ви се отвори О! И после ке одите кај бандик. И ке отворите тука. И после, например, ќе се има фото глупости, ќе отворите... Ке земите тоа видео што го снимавте. И кој ќе ви види од тука вака и од тука вака и ќе го тргните. Ама ова ми е клаен. Зато не може. И ќе го тргните и ќе го инсталира и ќе се спојите. Така да е. И тоа ше за ова видео. Доколку ви зато на видео, гладе лайк, доколку не дисате, не може да го стакам и...